Стабилната временска состојба продолжува понатаму, што значи и во текот на утрешниот ден ќе имаме нешто слична временска состојба на денешната, ќе се задржи и утре наутро студено, во поголем дел од земјава температура под 10 степени, наместа и околу нула, но во текот на денот ќе имаме стабилно сончево време, утре и нешто потопло, што значи дневната температура во текот на утрешниот ден очекуваме да биде за некој степен повисока во споредба со денешната. Ветерот слаб до умерен од северен правец, така што во Скопје ќе биде студено наутро, само 5 степени, но пријатно топло во текот на денот. Во Скопје утре до 23 степени, како и во Велес и Куманово. Тетово 21, Гостивар 20, Маврово наутро 3 степени. Овде со дневна температура до 16 степени. Крушево исто 16, Охрид пријатно преку ден 21, како и во Битола и Преторно и во Дебар. Прилеп минимална 5 степени, овде максимум до 19 степени. Во југоисточните делови од земјава очекуваме максимум до 25 степени во Дојран и Гевгелија. Струмица и Кавадарци 23, Демир Капија 24. Радовиш и утре ќе биде студено наутро, само 5 степени, но и овде во текот на денот пријатно топло, максимум до 22, како и во Виница и Свети Николе. Штип 23, Крива Паланка 21. Во Берово имавме утринава температура од минус 2 степени. Овде ќе се задржи студено и утре, покрај тоа што минималната температура очекуваме да биде за степен 2 повисока во споредба со денешната, а максимум за Берово утре до 19 степени. И во текот на следните денови подрачјето на Македонија ќе се наоѓа под влијание на стабилна воздушна маса, ќе има студени утре и понатаму и покрај тоа што минималната температура ќе биде за некој степен во пораст, но дневната температура пријатна преку ден, поточно ќе имаме пораст и кај дневната температура. Така што во петок максимум до 26 степени, како и во сабота, во недела со дневна температура во интервал од 21 до 27 степени. Но викендов не е исклучена можноста поделни котлини, да има услови за појава на слаба магла. Пријатно!